Осмите по ред локални избори поминаа достоинствено во мир и демократска атмосфера. Сепак, она што ги одбележа овие избори е воочливата разлика во излезноста која ја бележат општинските изборни комисии во Охрид и Струга. Заклучно со 17 часот и 30 минути, во Охрид за идниот градоначалник гласале 41,1% од евидентираните гласачи, а во Струга 35,2%. Во однос на претходните локални избори во 2021, излезноста во двата града е речиси идентична како и на овие избори. Граѓаните кои од раните утрински часови излегоа да гласаат имаат силни очекувања од идните градоначалници. Ми смета урбаната спремност што е во Охрид, улици, дупки, води, поплави и тоа. Очекувам стварно добри работи. Очекуваме подобро, многу работи треба да се заменат и да се обрне повеќе внимание на младите, да не бегат, да седат тука, тука да работат за својата земја. А и за нас старите малку. Буково да се лосицират. Очекувам да се подобри состојбата, првенствено со паркинзите во градот. Значи, сметам дека е тоа најгорлив проблем со чистотата и со поправка на улици и на тротоари, особено во централно градско подрачје. Да се среди, значи, све, да не е како што беше порано, да е поубаво, значи, градот направено. Едните исти, само си се на глава. Си се редат, кој што ќе да дојде, си уживат. Урбанистичко најпрвин, тротоари, улици, се треба да се организира, малку да се подзачисти градов, ѓубрето е проблем исто. Друго, и да се обедини малку народов. Без разлика дали се од која етничка група, каква вероисповест, сите да бидат заедно за Струга. До Општинската изборна комисија нема реакции за неправилности и нарушувања на јавниот ред. Единствено и во Охрид и во Струга имало 15-тина претставки на граѓани кои ги немало во избирачките списоци. До Општинската изборна комисија поднесени се четири приговори за повреда на гласачко право. Тоа се гласачи кои што не може да се најдат во избирачки список. Меѓутоа, со решение, три од нив се прифатени и си гласаа, едно е одбиено. Во најмалобројната општина во државава, Вевчани, процентот на излезност изнесува 61,84% до 17 часот. И општина Дебарца бележи висок степен на излезност од 53,47%. Инаку во битката за градоначалничката функција во Охрид трчаа четири кандидати, во Дебарца пет, во Вевчани три, а во Струга, каде има најмала излезност во регионот, дури девет кандидати. Двајца од четворицата кандидати кои ги информираа медиумите кога ќе гласаат за да ги споделат своите очекувања и ставови за денешните избори, Кирил Пецаков од ВМРО-ДПМНЕ и Јасен Шаин од СДСМ, истакнаа дека веруваат во подобра иднина и фер и демократски избори. Во 19 часот беа затворени сите гласачки места во Охрид, Струга, Вевчани и Дебарца.